Нашиот проект се вика Отворени прозорци или Отворете ги прозорците. Идејата за нашиот проект ја добивме на самата обука, на самиот семинар, додека бевме присутни овдека, додека не обучувавте за тоа како да ги направиме нашите мали проекти и кога не поделивте во тимови. Нашиот проект беше составен од два дела, во кој што првиот дел е представата Отворени прозорци, а вториот дел е презентација на Законот за заштита и спречување од дискриминација. Се одвиваше на 24 февруари, четврток, во гимназијата Никола Карев, односно во холот на гимназијата. Прототипот или вистинскиот случај на кој што ја наменивме оваа представа, целиот овој проект е корисникот на услуги во Отворете ги прозорците, Open the Windows, Ема Ананиевска, на која што всушност ја подаривме представата и целокупната оваа активност, овој настан. Целната група на овој наш проект се разбира дека не е само оваа, ќе објаснам понатаму и зошто. Тоа се учениците, родителскиот одбор, раководниот и наставниот кадар од гимназијата Никола Карев и граѓани на општина Карлуш. Претежно беа повикани, значи, жителите на околната гимназија, меѓутоа и од целата општина имавме посетители. Проектот ни беше така замислен што на крајот од целиот настан, односно прво представата, а потоа промоција на Законот за заштита од дискриминација, потоа следеше пополнување на еден евалуационен. Ни кажаа, односно пополнија, дека не се соочиле со дискриминација. 19, односно 30% од присутните лица се соочиле со повеќекратна дискриминација.